Македонија да не биде слеп од срево, туку важен транспортен играч на потегот исток-запад, бараат стопанствениците. Со пругата кон Бугарија до поголема бизнис соработка со бугарските фирми, но и со компаниите од земјите долж коридорот 8. Откако вице-премиерот Александар Николовски најави дека за 10 дена ќе биде распишан тендер за изведувач и конечно третата делница од Крива Паланка до Бугарија ќе почне да се гради летово, се зголеми нивната надеж дека оваа пруга ќе финишира и ќе придонесе кон поголема трговска размена и побрз проток на стоки. Бугарската асоциација на работодавачи ја сметаме за добар партнер и ќе пробаме ние да го потикнеме, да ја потикнеме таа комуникација, да испратиме пораки дека сите треба да соработуваат и на економско, и на културно, и на образовно ниво, а најдобро е тоа што владата и направи иницијатива која ги потикна дури бугарската страна да го одобро, да го потпишат оној зелен документ, така ќе го наречам ја, за да може да отпочне градбата и од бугарска страна. Во делот на железничката инфраструктура забрзани се активностите на втората делница од пругата кон Бугарија во делот од Белјаковце до Крива Паланка. Првиот дел веќе е пуштен во употреба. На овој потек останува уште да се изгради заедничкиот железнички тунел со Бугарија, кој ќе се финансира со европски пари. Дополнително најавите за побрз финиш на одредени делници, како автопатот од Прилеп до Битола, треба да ги заживеат општините од Пелагонија и локалните бизниси. Сепак стопанствениците бараат властите подобро и побрзо да ги планираат придружните објекти и просторот долж автопатот. Таму треба да се прави попатна инфраструктура, која ќе биде во насока на промоција, туризам, хотелиерство, угостителство и така натаму, енергетика, енергенси, а не само да се прави патот, па потоа да се размислува на кое место треба да има мини хотел, на кое место треба да има мотел, одморалиште. Активно се работи и на реконструкција на преминот Деве Бајер и негово проширување, а Ќафасан веќе се модернизираше. Конзорциумот Бехтел и ЕНКА активно гради на двете делници од Тетово до Букојчани, во финална фаза е изборот на изведувач за автопатот Кичево Букојчани. На исток следна делница за изградба е она од Куманово до Страцин. Сите инвестиции за изградба на железничкиот и патниот дел од коридорот 8 ќе чинат вкупно 5 милиарди евра.